Пред Санитарната управа на Република Македонија во фаза на подготовка на нов закон за фитофармацевски производи. Законот и согласно Националната програма за апроксимација на законодавството и согласно годишната програма за работа на влада за 2013 година, е сакува што треба се донесе не дека крајот на месец септември. Оно што е битно во начин на најголите новини, значи начин на примената на фитофармацевски производи, се дава две опции, две алтернативи за нивна примена. Едната од алтернативите е да се овластат фирми кои што би го, односно економски оператори кои што би го правеле апликација, кои што би го вршеле заштитата на самите посеви. Во овој тај момент од Република Македонија нити организацијски, нити пак економски е возможно да се примени и воспостави овој систем. Од тие причини, значи, за нас е прифатлива втората варијанта која што дава регулативата, тоа е да се определат лица одговорни за здраве на растенија. Сите посеви бидат регистрирани во големиот фиторегистар кој што го води фитосанитарната управа, во кој што задолжително графа, задолжително податок кој што е потребен е лице одговорно за здраве на растенија. Тоа кога би правиле паралела со здравствениот систем, да речеме, во Република Македонија, тоа е било, да речеме, матичниот лекар кој што постои. Човекот одговорен за здраве на растенија го прави контрола на посевот, дава препорака која е активна субстанца, треба да се користи со потреби, врз база на тој извештај, а количеството на пестициди кои што се влезени во земјоделска аптека за мала продажба, количината мора да одговара оно што има постојано на лагер со извештаите и количините кои што се препорачени од овие лица одговорни за здраве на растенија. На тој начин може се воспостави, значи, контрола во однос на количините.